Дел од овошијето кое се користи преку лето за покачување на имунитетот на организмот и спречува развој на вирусни и бактериски инфекции, како и за заштита од УВ зрачење, е аронијата. Аронијата е овошје со бобчеста форма, кое најмногу наликува на плод од боровница. Од нејзините лековити својства, најпознати се тие дека ја потикнува циркулацијата, ја прочистува крвта, ја ублажува главоболката и мигрената, го снижува крвниот притисок, поволно делува на желудникот и цревата и ја спречува диареата. Аронијата најчесто се употребува како суво овошје или како сок. Помага и при зараснувањето на раните и го успорува старењето на кожата и организмот, велат лекарите. И одгледувачите на аронија добро се запознаени со нејзините лековити и благотворни својства. Велат, аронијата може да се користи преку цела година. Може да се користи во свежа, може и да се стави во фрижидер, па во зимшиот период да се користи. Инако, кога спомнавме полезното или корисното дејство, одма да ви кажем дека има широк спектар на корисни дејства. Пред се од аспект на подобрување на седиментацијата на крвта, значи квалитетот на крвта ја подобрува. Потоа се бори против триглицеридите и холестеролот, тоа се они штетни процеси во крвта. Како и останото корисно дејство, пред се на простатата, поготово кај мажите во зрелите години, штити од мигрена, ја штити кожата од старење, од пролив. И така натаму, значи има еден голем, широк спектар на дејство, ова многу корисно растение, овие корисни плодови. Граѓаните купуваат аронија, затоа што и самите се свесни за нејзините дејства. На градскиот пазар во Кочани, ово овошје може да се најде по цена од 130 денари за килограм. Скоро 4-5 пазара сме присутни со аронијата и одма да ви кажам дека има висински интерес и количините просто се разгребуваат, бидејќи и цената е пригодна. Еве за ваша информација, во Берово е килограм 250, во Штип 250, а ние даваме само 130 денари. Аронијата е растение кое расте во облик на грмушка и доколку има доволно простор, може да достигне висина од околу 2 метри. Незиниот плод, кој има многу лековито дејство, може да се бере и после 2 месеци откако ќе созрее. Одгледувачите велат дека аронијата може да се сади и на помалку плодна почва. Отпорна е на ниски температури, не бара посебна нега и не е потребно прскање, бидејќи не може да заболи од болести или вошки.